Светот на Биби! Бонтон за деца или правила за добро однесување. Здраво, другарчиња! Денеска ќе учиме бонтон, односно правила на добро однесување. А зошто е важно да ги запомниме овие правила? Затоа што тие ќе ни помогнат да оставиме добар впечаток кај постарите, кај родителите и наставниците и кај нашите другарчиња. Исто така, ќе ни покажат како треба да се однесуваме во одредени ситуации или како не треба. Токму така, во денешната епизода од Бонтон за деца ќе зборуваме за однесување со постарите. Другарчиња, денеска ќе дознаеме кои се правилата за добро однесување со постарите. Особено е важно да бидете учтиви со постарите и да им помагате. Помагајте им на вашите родители, на вашите баби и дедовци во сите домашни работи. Не заборавајте дека и ним им треба помош. Да, да. А во автобус и во чекалница, секогаш отстапувајте им место на постарите и на болните лица. Ете, другарчиња, ова беа дел од правилата за однесување со постарите. Јепи-рипи! Хе-хе! Значи, научивме дел од правилата за добро однесување што треба да ги знае секое дете. А и зазулче. Довидување, драги другарчиња! Се гледаме повторно во Бонтон за деца, за да научиме уште многу нови работи, се разбира. Јеј! Јепи-рипи! Хе-хе!